Во саботата во универзалната сала во Скопје се одржа 23-тото поред државно првенство во бодибилдинг, бикини модел и бенчпрес, атлета на Македонија 2011-та. Екипата на Bodyline присуствуваше на ова возбудливо случување и се потруди да ви ја пренесе атмосферата на сите вие кои пропуштивте да бидете дел од многобројната публика и да се забавувате со извонредните македонски бодибилдери. Надпреварот започна со представување на кандидатите, а учествуваа 20 надпреварувачи. Комисијата задолжена за оценување на надпреварувачите беше составена од компетентни професионалци кои се веќе докажани во овој спорт. Според нив, еве како беа оценети надпреварувачите. Апсолутен победник, односно титулата атлета на Македонија за 2011 година, ја понесе Зоран Колевски од Емирхисар, член на клубот Гладиатор од Скопје, кој заслужено ја доби титулата и со тоа го заокружи надпреварот во бодибилдинг, бикини модел и бенчпрес за 2011 година. Второто место го понесе Игор Начевски, додека трето пласиран беше Бажа Јорданов. Потоа следуваат Дејан Ангелов, Гоце Буковалов и Никола Стојковски. Според победникот Колевски, победата представува вложено голем труд, залагање подолги години и секако упорност. Па ова не е прва победа и не е спремање од 2 или 3 месеци. Долго време до стаж на вежбање. Долго време над преварувачки диети и се дојди до успех. Еве што изјави за Bodyline клуб второпласираниот. Прво ми е учество и задоволен сум. Се беше супер. Добар резултат за прв пат. Се у најдобар. А како гледаат на сето ова најмладите, односно категоријата јуниори и колкав потик е за нив ова? Ова победа за мене ми значи многу и ми дава мотивација за понатаму. Не верував дека толку ќе постигнам голем успех, бидејќи во апсолутна категорија освоив трето, не освен во јуниорска. Во јуниорска беше прв. Поразговаравме и со минатогодишните учесници. Тие ни направија мала компарација во поглед на минатите години и денешниот настан атлета 2011. Па долго време такмичењата не беа вака организирани како што треба. Еве сега за прв пат на овој напревар вечерава има и голем фонд на награди, што е многу добро и за спортот и за бодибилдингот. И тоа покажа значење надеж дека може во иднина ќе почне да се организираат вакви надпревари. Еве и салата е добра, и бината е добро украсена, и паричниот фонд е многу добар, така да е супер. И мислам дека ќе се оди напред, и така и треба, иначе како ќе има стимулација такмичари да се спремат, кога спремањето страшно многу пари кошта за ако излезат и добијат црвени тренерки, например. И секако мислењето за овогодинешната манифестација на председателот на Атлетската федерација на Македонија, Бобан Ѓоровски. Значи, многу кратко и јасно, до сега најдобро организирано државно првенство што се случило во Република Македонија. Најголема парична награда која што успеавме да обезбедиме, јас сум задоволен. Ви благодарам многу и ви посакувам успех.